Ја најави колешката Кристина претходно темата на следниот разговор. Пандемијата на COVID-19, со која што се справуваме повеќе од две години, потоа руско-украинскиот конфликт, кој што влезе во својот втор месец, енергетската и економската криза, која што се појави низ целиот свет како резултат на овие настани, се нешто што се во фокусот на светската јавност, но и се теми кои што предизвикуваат чувство на немир, на страф, на известност како кај возрастните, но се чини ниту децата не останаа имуни на овие ситуации. Како реагираат тие на овие настани, дали ги разбираат, какви чувства побудуваат кај нив и како родителите да им ги објаснат овие настани на децата на наједноставен начин? Ова се прашањата кои што утринава ги отвараме со Тања Марцикич, Ивановска, социјален работник и супервизор на линијата за родители. Добро утро и добро не дојдовте во утринската програма. Добро утро, благодарам на поканата. Ке започнеме со оно што е најактуелно во моментов. Војната во Украина е една од темите за која што изминатиот период се зборуваше на секаде, па речи си нема никој кој што не е информиран за тоа што се случува таму. Дали војните конфликти се теми кои што треба да се отвараат и да се разговараат пред децата и колку родителите грешат со ставот дека е подобро да се поштедат децата токму од вакви теми? Па во денешно време вестите, информациите за сите нас се лесно достапни. Со еден клик на порталите на интернет и на социјалните мрежи. Некогаш, како што рековте, се актуелно присутни темите, па не е ни потребно да се отвараат посебно одредени теми. Децата секако самите се информираат и малку е потешко во ова време на вака достапни информации да ги заштитиме. Е сега што се однесува до потребата на родителите да ги заштитат и поштедат децата од одредени теми, е во суштина потреба на родителот да го заштити и поштеди детето од непријатното чувство, нели? Односно, чувствата кои што ги носат овие теми, како страф, тага, лутина, револт, што родителот ги препознава како непријатни чувства. Но сепак децата потребно е да знаат што се случува околу нив и родителите да се достапни за разговор со децата. Е сега, дали ова размислување укажува на стравовите на родителите, а не на децата и колку начинот на кој што возрастните ги примаат информациите и вестите, колку и да се непријатни, влијат на тоа како децата ќе реагираат на истите? Добро, секако дека нели ако видиме некоја слика од војна или сите информации што беа присутни за пандемијата, буди реакција, природно буди реакција на страф и неизвестност. Секако дека децата прво во домот учат нели како да реагираат на одредени ситуации и како да се справат со своите чувства. Од една страна родителите ги учат децата како да го прават тоа, а од друга страна и децата го гледаат и ги добиваат невербално пораките од реакциите на родителите. Што, впрочем, околу 90% од комуникацијата е невербална. Нели, гестикулацијата, говорот на телото, тоналитетот, бојата на гласот и слично. Со оглед на тоа што денеска децата уште од најрана возраст имаат пристап до социјалните мрежи и новите медиуми, како влијае известувањето на медиумите токму врз децата? Па сега зависно нели од возраста, децата на пример до 5 годишна возраст не може толку да рационализираат да што се случува, но сепак може да ако се ете директно вклучени, може да побуди ја чувствуваат нели вознемиреноста, стравот, начинот на кој што збориме може да побуди нели дека ништо не е да, страв, така да и тие на свој начин си ги изразуваат своите чувства сходно на возраст. Така. Дали е подобро наменски да се отвори темата за тоа како децата ги поимаат кризните ситуации или подобро е истото да се остави на спонтан начин да не им се објасни на ним разберлив начин? Па не би гледала нова црно-бело или-или, туку нема согласно на ситуацијата. Так. Некогаш може, значи, самото дете да ја нели отвори темата. Не прояви интерес. Да, некогаш ако родителот забележи некој специфично, неспецифично однесување за детето, секако дека ќе отвори тема на разговор по одреденото однесување. Како што е пандемијава или еве војните конфликти, самата тема по себе се наметнува, бидејќи на почетокот, особено пред две години, која почна пандемијата, секоја клетка од нас беше погодена и сите го живеевме тоа. Неизбежно да дојдеме во допир со тие теми. Да, секако да нели се разговара со децата на начин кој што е за нив
прикладен и, како што рековте на почетокот, едноставен, mm-hmm. нели? Так. И прифатлив. Сите деца не реагираат исто на било каква кризна ситуација. Велите, нивната возраст игра огромна улога во односно тоа каква мера ќе примат самата информација и вест. Mm-hmm. Што подразбира тоа? Па тоа, како што спомнав, подразбира. Возрастната група, возраста на детето делува на тоа како детето ќе восприеме ситуацијата и како ќе изреагира. За 5-годишните деца, до 5 години децата, рековме дека не ја рационализираат ситуацијата, ќе ја покажат вознемиреността со преплавеност од чувства, нели така наречените тантруми, изливи на бес или со регресивно однесување, кое што е однесување, кое што очекуваме дека го надраснало. Дете од 6 до 12 години веќе е свесно за настаните, ги разбира настаните, а додека па децата од 13 до 18 години ги сваѓаат и последиците што произлегуваат од настаните. Така да, секако дека однесување кое што се јавува се, нели, на анксиозност, може да е агресивно однесување, може да е повлекување, проблеми со сонот, кошмарни соништа, па поголемите деца, нели, може да дојде и до самоповредување, до потреба на психоактивни субстанции. Така, тоа се оние симптоми кај децата кои што може да ги препознаеме. Да. Честопати децата наместо преку зборови своето доживување на кризните ситуации го манифестираат токму преку играта. Како родителите можат токму преку играта да на своите деца да дознаат повеќе за нивните чувства, онака како што се чувствуваат и ги доживуваат настаните околу нив во моментот? Па играта секако е алатка за комуникација со децата, каде што тие ги покажуваат своите чувства и се справуваат на некој начин со тешките искуства. Еве, ако збориме некако ми актуелна вака кај нас повека пандемијава, детето може да игра, например, како медицинско лице кое што ги негува болните, па на тој начин да се справи со своето чувство на страф, например. Родителот секако тоа, нели, го гледа, го препознава и може да му помогне на детето да го насочи во играта, да му помогне да се справи со чувството кое што го вознемирува. Да, споменав ми претходно дека родителите секогаш треба отворено да зборуваат со своите деца, барем за кризните ситуации, она што ги обкружува, но дали сепак разговорите за кризните ситуации и настани во присуство на деца треба да претрпат одредени ограничувања? Секако да не ги бомбардираме децата со застрашувачки информации, но да не ја ни минимизираме, да не го минимизираме влијанието, пример, еве, на војниот конфликт. Родителот може би или не секогаш спремен да одговори на прашањето на детето, но да биде искрен и отворен. Што во таков случај, дали треба да се одложи одговорот или подобро е како што честопати знаеме да ја прикриеме вистината? Па и родителите нели се луѓе со своји чувства и преживувања, не секогаш нели не се семокни, не секогаш го знаат точниот одговор. И не бараме точен одговор, но бараме искрен одговор. Да гради еден однос со детето кој што е полн со доверба, со разбирање. И децата дефинитивно тоа може да го почувствуваат. Па затоа да се почувствуваат, нели, сигурни за да можат повторно да побараат помош и да разговараат, не мора да е помош, да некоја дилема да разрешат со родителот. Затоа велам да е искрен. Нека може родителот сака да го одложи разговорот, но нека објасни, нека образложи, нека биде отворен со детето. И сега, што во случај кога однесувањето или симптомот кај детето е изразен до степен да влијае на секојдневното функционирање на детето, како треба да реагираат родителите во тој случај? Па, секако дека кога ќе се препознае тоа однесување, родителот прво во рамките на семејството и на домот, нели, се обидува да го разреши со разговор, не да врши притисок, нели, да биде тука подпора и поддршка за детето. Доколку не успева ни родителот да се снајде во таа ситуација, потребно е да се побара стручна помош. Тука би ја споменала еве линијата за родители, за старатели, лица да, што може се и така што да, се да грижат кои се тековните активности. Да, децата. Значи тоа е линија достапна секој работен ден од понеделник до петок од 15 до 20 часот.
каде што можат, значи, луѓето кои што се грижат и ги воспитуваат децата, родителите и сите останати, да со операторите разговараат по прашање на тоа што е за нив предизвик во грижата и воспитувањето и да ги разрешат своите дилеми, да добијат правец, насока, зашто е лесно достапен начин или без одредена припрема може да добијат еве поддршка самите родители, пошто и на нив им е потребна нели поддршка, не само на децата. Да, 075-230-530 е телефонскиот број на кој што сите родители може да добијат и да побараат совети, а секако ќе ги добијат токму од вас стручните лица. Да. Тања, благодарам за тоа што утринава говоревте за утринската програма на македонската телевизија Македонија наутро. Верувам дека беа добро дојдени за родителите сите овие совети кои што предмалку ни ги дадовте, за сите оние родители кои што се двоумат дали и како на најсоодветен начин да им ги објаснат настаните и ситуациите на своите деца за сите она што не окружува околу нас. Благодарам на поканата. Се гледаме ние во следна прилика.